Со цел подостапност на работата на Агенцијата за поттикнување на развојот во земјоделството, во општина Чешиново Облешево отворена канцеларија на оваа агенција, која ќе ја опслужуваат вработените од подрачното одделение на агенцијата во Кочани. Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството, работна единица Кочани, веќе повеќе години има своја канцеларија во општината Чешиново Облешево, која што беше опслужувана еднаш неделно, значи во вторници, бидејќи вторник е така позгоден ден на земјоделците, каде што доваѓаат на сточниот пазар, но сега да кажам дека оваа канцеларија ќе работи полновремено, значи ќе има вработен овде кој што ќе започне од 1 април. Исто така да кажам дека отворивме уште една канцеларија која всушност е во склопи на оваа канцеларија, ќе биде во Чешиново, така што двете канцеларии ќе бидат полновремено исполнети со наш вработен и во секое време земјоделците можат да се обраќаат за своите потреби овде, за да не доваѓаат за некои ситни работи во централната наша канцеларија. Овде ќе имаме свој претставник во секое време да излезе во пресрет на нивните потреби. Дисперзираната канцеларија ќе им биде од голема помош на земјоделците од општината Чешиново Облешево, кои за информации и други услуги нема да доаѓаат во канцеларијата во Кочани, туку ќе ги користат услугите во нивната дисперзирана канцеларија.